Најпрво ќе ни се представите и ќе ни кажете која е суштината на проектот, бидејќи знаеме дека соларната енергија може да најде примена во сите области, особено во земјоделството. Како? Денешниот настан е во рамките на проектот енергетско ефикасни практики како решение за климатски промени. Македонската соларна асоциација е водечки партнер во овој проект во соработка со Агролидер од Прилеп и Избор од Струмица. Соларната техника или енергија наоѓа широк дијапазон на примена, а главната тема на која сме денес собрани овде е примената во земјоделие. Бројме над 70 членки, проектанти, трговци, производители, сите активни чинители во соларниот сектор. Се со цел за подобрување на условите и секако зголемена употреба на обновливите извори на енергија. На каков начин може да се примени соларната енергија во земјоделството? Знаеме дека Министерството за земјоделство имаше одредено субвенционирање за пумпи за вода, кои што ќе бидат соларни панели поставени на нивата, за да може водата да се извлекува наместо со струја, еве со соларни панели. Има ли друга примена? Да, Министерството за земјоделие активно и многу често објавува повици во делот на субвенционирање на земјоделска механизација, дали станува збор тоа за преработка, за зголемување на енергетската ефикасност, така да не би рекол овде само пумпите, туку и влагаат овде и фотонапонските системи, термалните системи, соларните сушари, значи се што може да се искористи во делот на примена на обновливите извори на енергија. И овој настан е баш од таа гледна точка. Имаме различни излагачи, производители на термални колектори за топла вода од Прилеп, имаме монтери и проектанти на фотонаполски системи исто од Прилеп, производители на сушари од Штип. Така да сите овие членки заедно, еве гледате здружувано, активираат и придонесуваат кон зголемена употреба. Благодарам. Ќе ни се представите, ќе ни кажете во однос на производството на соларни панели, на системи за производство на топла вода, колка е интересот со оглед на тоа што цената еве на електричната енергија навистина зема голем замав и тешко дека ќе се стабилизира, но во земјоделството како може да се користи? Љупчо Топчиовски, значи Зрак Солар Прилеп. Член на соларната асоциација на Македонија и еден од основачите од првите денови на ова организација. Значи, прво да од почеток да кажам дека Македонија е една од водечките републики во развој на соларната енергетика од земите поранешните членки на бивша Југославија, значи од сите земји. Посебно интерес има Прилеп во Македонија затоа што центарот на производство, развој капислата потекнува од Прилеп, Штип и мислам дека тие се првите. Само да напоменам дека во Прилеп има 4 производители на термални колектори во моментов. Сите се со од добар квалитет, сите има Solar Keymark сертификат што е врвен за ова потреба и можам сигурно со сигурност да кажам дека по глава на жител има најмногу инсталирано соларни панели во моментов во Македонија. Е сега во однос на земјоделството. Сега примената во земјоделството е да речам понова техника, најчесто прво се користеше за грејење на топла вода, сега веќе се проширува таа примена, значи во сите сегменти, во земјоделство, во сточарство, каде што има примена. Сега посебно се дава акцент и до хибридните колектори кои истовремено ставаат и струја, и вода, и топла вода. Произведуваат во земјоделството ударна каписла се воздушните колектори за сушари, значи за да може тој род што не може да се откупи, да се исуши, да се складира и да добија и нормално повисока вредност, подобра цена. Каков е интересот кај пелагониските земјоделци за користење на овие напредни техники? Па затоа се и овие работелници, затоа се тие, за да се зголеми информираноста, да се зголеми едукацијата, интерес има, али како, да, значи, без субвенции, без тие работи, тоа многу тешко би одело. Тука треба систем на закони, систем на мерки,
сите мерки што дојдат од што идат од за субвенционирање ние ги поздравуваме. Сите мерки што се против оваа работа нормално ги осудуваме. Благодарам. Во однос на субвенционирањето, колку државата има слуг за ова и што треба да се направи? Еве, ако веќе кажеме дека вие како лоби група рековте дека сте оформени 2006-та, чинам, и веќе официјално 2006-та, да. А не званишно 2004-та се припремите. Официјално сме регистрирани 2006-та. Значи... Што државата треба да научи во однос на соларната енергија и колку во Македонија треба да го држи приматот за производство и на топла вода, но и за електрична енергија? Како што кажа господинот Лјупчо, асоциацијата е формирана 2004 година. Ние се шегуваме, кажуваме, во избеглиштво, бидејќи е формирана во еден од најсончевите или градови кои што имаат најголема примена на соларна техника. Тоа е Глейсдорф во Австрија. Од тогаш започна и ова, овие настани, организација на соларни сајми оваа година, ќе имаме во истиот проект. Се со цел за да се граѓаните запознаат кои се битни се сертификати при инсталација на соларен систем. Ја верувам дека и вие и сите други прашувате што е се битно, кога, на што треба да пазиме кога инсталираме соларен систем. Баш напомена и господинот Топчиовски, Solar Key Mark. Ја верувам многу ретко од вас знаат дека тоа е најбитниот сертификат при избор на соларен термален систем. Македонија е мала земја, но иновативна. Има голем број на производители кои сите се извозно ориентирани. Доколку се извозно ориентирани, сите поседуваат Solar Key Mark сертификат за квалитет. Така да наша препорака е во сите мерки за субвенционирање да има критериуми. Критериумот да биде Solar Key Mark сертификат. Ние како асоциација не викаме македонски, германски колектор, дали колекторот е произведен во Шпанија, не. Викаме соларниот систем или поточно колекторот да поседува Solar Key Mark сертификат. И на тој начин единствено ќе бидеме сигурни дека системите ќе бидат енергетско ефикасни и ќе инвестираат во опрема која што е долгорочна и квалитетна.